Ова дебата која што ја водиме оваа година за буџетот за 2014 година е дебата која што слободно може да ја наречеме и дека не е дебата. Толку малку енергија и толку малку вложувања, како на никој да не му е битно како и на кој начин ќе ги собереме парите на граѓаните, односно вие ќе ги соберете, и како и на кој начин тие пари се планирани да се потрошат во 2014 година. Сите овие години, откако ја превземате власта и одговорноста за Република Македонија, со носење на било кој од буџетите, освен најави за реализација на одредени проекти, многу малку се реализираше и постојано водевте погубни политики кои што допринесуваат да имаме една ваква состојба во Република Македонија во моментот каква што ја имаме, состојба која што не ни дава никакви надежи, ниту на нас, ниту на граѓаните на Република Македонија. Постојано имавме најави за реализација на многу проекти преку трошење на овие финансиски средства, меѓутоа крајниот ефект изостанува. Се покажува дека парите на граѓаните на Република Македонија кои што ги собирате по разни основи преку даноци и така натаму, не ги користиме се со цел да се подобри животниот стандард на граѓаните, да ги подобриме условите во сите сегменти на општественото живење, да ги зајакнеме финансиски институциите, току напротив, секоја од институциите во која што се предвидуваат одредени расходи, односно имаме уназадување и бележат надолен тренд. Овој буџет, како и изминатите буџети во кои што потрошите милиарди евра на пари на граѓаните, освен што е буџет со кој што настапувате како изборен буџет и со премногу ветувања, и буџет кој што досега е најгломазен, кој што има раст и на расходите и на приходите, евидентно е дека сакате да потрошите најмногу финансиски средства од буџетот, околу 2,9 милиарди евра, колку што треба да се соберат финансиски средства и да ги потроши владата на ВМРО ДПМН и на Никола Груевски во 2014 година. Минатата година имавме еден буџет кој што беше донесен на начин на кој што беше донесен, крајно недемократски, нетранспарентни, без присуство на пратениците од опозицијата, буџет кога беше оневозможен новинарот во Република Македонија да ја работи собствената работа и да ја прати таа седница. Беше донесен буџет во присуство и на народниот правобранител, кој што остана и нем и слеп на она што се случуваше во собранието. И освен таа карактеристика во буџетот за 2013 година ние немаме ништо позначено. Ниту се подобри некој сегмент од општественото живење во Република Македонија, освен ако не се смета за подобрување сегментот во кој што се зголемуваат приходите по основ на казни на граѓаните на Република Македонија од страна на државата. Повторно имаме буџет кој што не ни остава простор да имаме верба дека во наредната година ќе се направи се за да можат на најрационален начин да се искористат парите на граѓаните на Република Македонија, за да можеме во тој дел да се насочиме
и тоа стратешки да се насочиме кон отстранувањето на негативните појави за кои што до душа вие како министер или владата на Република Македонија не се изјаснуваат и даваат сосема една поинаква слика на состојбите во Република Македонија, а некој друг од надвор кој што не оценува и мониторира кажува дека Република Македонија се дави во сиромаштија и во мизерија во моменти кога владата на Република Македонија, која што го добила мандатот од граѓаните на Република Македонија, безмилосно троши пари за небитни проекти, на тој начин покажува колку смета дека има собствената моќ наспроти она што значи одговорност и транспарентност према граѓаните на Република Македонија, од кој што го добива мандатот и најважно од кој што ги прибира овие финански средства за да ги троши. Затоа и сега се продолжува понатаму да се вложува и во проектот Скопје 2014 година, каде што милионски суми на евра пари вложите во овие изминати години и ги концентриравте на градба на главниот град и претежно на центарот. Меѓутоа, ако погледнете малку подалеку од тоа што значи центар на градот Скопје, ќе се соочите со иста една состојба со која се соочуваат граѓаните на Република Македонија од натрешност. И додека овде градите згради, административни, градите кабинети, вложувате во нова опрема во тие кабинети, вложувате во удобност на администрацијата, односно на вашата влада, луѓето надвор од Скопје, низ средините, рурални и така натаму, се соочуваат и низ градовите со недостаток на основни инфраструктурни проекти и на патишта, и на водоводни системи, на канализациони мрежи, така натаму. Не се вложува во ниту еден сегмент кој што ќе значи подобрувањето на условите на живот. Затоа и Светската банка ни укажува дека треба оваа влада да се насочи кон отстранувањето или елиминирањето на екстремната сиромаштија и да можеме да имаме сериозен напредок кај граѓаните. Меѓутоа, тоа само се прави со здрави политики. Тоа не може да се прави со политики кои што значат задолжување секојдневно на граѓаните на Република Македонија по принципот купи ден, купи помини и на тој начин само да се промовираат одредени проекти кои што не даваат видливи резултати. Немаме никаква анализа или кои ни се ефектите од активните мерки за вработување и како и на кој начин се намалува невработеноста во Република Македонија. Заради тоа што тоа се мерки кои што се финансираат одредени проекти, повеќе од тие пари се даваат во вид на обуки и така натаму. Некој од граѓаните кои што ќе се реши да отвори собствен бизнис, отвора за кратко време, се соочува со инспекции и така натаму кои што му го нештуваат и неговиот бизнис. И воопшто не се согласувам. И не можам да ја прифатам таа статистика која што ја водите вие и со која што потврдувате навидум добри политики дека имаме намалување на невработеноста во Република Македонија. Или имаме политики со кои што се зголемуваат вработувањето во државата. Джабе се кажувањата на премиерот или на вас лично или на било кој дека имаме зголемен број на работни места, дека оваа влада отвора работни места. Јас се согласувам дека оваа влада предводена од Груевски од ВМРО-ДПМН не отвара работни места. Меѓутоа не во Македонија, отвара работни места надвор од Република Македонија. Заради тоа што над 440-50 хиљади граѓани на Република Македонија напуштиле Република Македонија. Од тие 230 хиљади млади луѓе ја напуштиле Република Македонија. И не може да стане збор дека на тој начин со создавање на работни места надвор од границите на Република Македонија ќе се гради среќата на граѓаните на државата. Еден податок ќе ви кажам кој што е званичен податок, официјален. Минатата година, според податоците, општина Куманово имала 19.500 невработени. Ова година, исто време, значи пред неколку дена изваден податок,
Куманово има 6500 невработни. Нема 13.000 работни места во Куманово. Има само создавање на дополнителен број на стечени работници. Ова влада, зборувам постојано во ова собрание, апсолутно не покажа дека има било каков капацитет да се справува со предизвиците и проблемите, што значи подобрување на животниот стандард на граѓаните. Ниту во делот на социјалните трансфери, ниту во делот на подобрувањето на статусот на пензионерите во Република Македонија. Вие единствено нешто што го правите како влада на Република Македонија е колку можете повеќе луѓе да измамите и да им прикажете дека има ефикасност од вашите политики. Вие законската обврска која што имате за усогласувањето на пензиите на пензионерите во Република Македонија ги прикажувате како зголемување на пензиите, а тие тоа право го имаат со закон овозможено. Вие сте требале досега да направите 14 пати усогласување на пензиите. Направено е 3 пати до сега. Каде се другите 11 усогласувања врз основа на закон, што е возможно да имаме усогласувања? Значи, во тој дел апсолутно не може да стане збор дека е направен еден исчекор напред кон подобрувањето на статусот на овие граѓани на Република Македонија. Ние не можеме Република Македонија да ја исправиме на вистинскиот пат, да ги подобриме условите, да елиминираме таа сиромаштија, или, како што ќе забележи Светската банка, дека имаме тврдоглаво висока невработеност во Република Македонија, како основна карактеристика на сиромаштијата и на она што ни се случува сега. Апсолутно не може и не смее да биде карактеристика на политиките кој што ќе допринесува за понатамошно тонење на Република Македонија. Јас не знам на вистина која влада во Европа и во светот е влада која што заминува со народни пари на роудшоа и на патувања наводно за да обезбеди нови инвеститори во државата, која што нема да ги почитува пред се домашните инвеститори. Или која е таа влада која што излегува надвор од границите на собствената држава и се фали со тоа дека можете да дојдете да имате ефтина работна снага во нашата држава. Тоа ли е приоритет на владата на ВМРО-ДПМН? За да имаме луѓе кои што ќе бидат ефтина работна снага во Република Македонија. Мора да најме други механизми во кои што ќе ги изначиме и домашните и странските инвеститори и ќе им овозможиме еднакви услови за создавање на реални работни места во државата. На тој начин да ги охрабриме и граѓаните и да создадеме надежка и младите генерации. Ова влада апсолутно покажа и докажа дека нема капацитет за вложување во капитални инвестиции. Ако не го сметате единствено дека е капитална инвестиција поставувањето на споменици низ Скопје и на бетони, бронза и така натаму како постаменти кои што ги ставате во главниот град. Капитални инвестиции во последните 7 години нема во државата. Ако споредиме со градбата на тој 7 километарски автопат Куманово-Табановце, верувајте, тоа е испод просек на еден просечен градоначалник во Република Македонија да нешто инвестираме. Сега има некакви најави и повторно стануваме на таа ваш стил на водење на политиките и на ветувањата дека нешто ќе се вложува. Немаме вложувања во енергетиката, 7 години кажувате дека ќе се вложува во Чеврен, во Галиште и така натаму. 7 години кажувате пред македонската јавност дека ќе направиме се да имаме гасификација на Република Македонија. 7 години го решавате проблемот што го имаме со Руската Федерација, за да на крајот ни донесете некаков документ или договор, наводно ќе се гради Јужниот поток во Република Македонија, меѓутоа не станува збор за никаква градба или за нешто што се предвиди. Јас очекував дека ќе направите се оној гасоводен систем кој што го има Република Македонија да создадете услови да инвестирате и да го искористиме до крај. Ако имаме во предвид дека 12% е само искористеноста на гасоводот кој што го имаме моментално во Република Македонија, ние ќе можеме сите витални институции да бидат гасифицирани во државата и да се намалат расходите од буџетот. Меѓутоа, веројатно тоа не е цел на оваа влада. Заради тоа што
зголемувањето на увозот на електрична енергија во Република Македонија и при тоа да не се превзема ништо како вложување во овој дел представува сериозен проблем. Јас, дозволете, се сомневам во намерите за тоа зошто вие сакате и посакувате се поголем увоз на електрична енергија. Дали преку гасификацијата, преку намалувањето на трошоците и помалку пари трошење на вакви проекти, ви се ускратува можноста блиски фирми до ВМРО ДПМН, до лидерот и така натаму да ги снабдуваат со нафта, па да глумат завршување во некакви процеси кои што се водат и така натаму, во моменти кога тоа ќе биде очигледно, јавно познато на јавноста дека има сериозен криминал во овој дел. Мислам дека апсолутно нема и има недостаток од една јасна визија што треба да се прави со Република Македонија. И можеби и тоа е концептот на оваа влада, да постојано им нуди на граѓаните една визија која што нема доследност, визија која што нема перспектива и предвидливост и постојано не доведува во состојба да имаме се поголем број на задолжувања. Ние дневно оваа држава, односно вие како влада и ВМРО ДПМН дневно оваа држава ја задолжувате на дневна основа. Дневно секој граѓанин на Република Македонија има поголем долг. Дневно секое семејство во Република Македонија има нов долг и нов кредит, иако никогаш во животот не земале кредит за било која работа што на нив најмногу им треба. А го имате во моментот, реков, најгломазниот буџет. Јас се прашувам зошто не сакаме да вложуваме за подобрување на животот на граѓаните. Зошто не сакаме да вложиме еднаш средиште на вниманието во Република Македонија да бидат граѓаните. Зошто да немаме финансиски средства? Зошто не се откажете од рекламирање на оваа влада и тие пари да ги насочите кон решавање на стечајните работници? Заради тоа што проблемот на стечајни работници не го намалувате, не го решавате, туку напротив, вие ги зголемувате бројот на стечајните работници. Ви кажував за примерот во Куманово, тутунскиот комбинат, кој што ветувавте дека тоа нема да му се случи да имаме нови стечајни работници произведени благодарение на вашата влада. И во минатото и сега такви споменици од затворени фирми вие градевте и градите и понатаму низ Република Македонија. Се прашувам зошто се потребни овие милиони евра за финансирање на кампањи и така натаму, наместо да ги употребиме за некои други цели што ќе можат да обезбедат на локално ниво, подршка да им се даде на локалните самоуправи да обезбедат основни услови за екзистенција, тоа што е потребно во 21. век. Многу малку, сега, ова година, многу малку амандмани на претениците воопшто се прифатени од страна на министерот за финансии од страна на владата. Многу малку. Тоа е прв пат што се случува. Минатата година, кога ги сврливте претениците, наводно прифативте некои амандмани, после тоа гледаме дека еден дел само се запишени во буџетот и тие пари никогаш не биле реализирани. Џабе е што се поднесува за било кој проект кој што имаше потреба да се реализира и да се даде подршка на локалните самоуправи, на потребите на граѓаните, не ги прифативте. Има поднесено неколку амандмани што се однесуваше и за општината од која што доаѓам, и за Крива Паланка, и за Кратово, и за Куманово. Меѓутоа, ниту можеше да заврши расправата благодарение на деловникот кој што беше скроен од страна на ВМРО ДПМН на мнозинството во собранието. Расправата во финансирање, во Комисијата на финансирање и буџет не можеше да заврши. Тие амандмани не можеа да го видат светлото на денот, да чујат граѓаните за кои проблеми се залагаме во ова собрание и на тој начин се руши, се губи улогата на овој законодавен дом, кога немаме отчетност, немаме транспарентност, немаме одговорност во однос на работите. Затоа, сосема на крајот, јас на вистина не очекувам дека може ваквите погубни политики да ја променат состојбата на подобро во Република Македонија. Не нудите ништо ново од тоа што е досега промовирано, туку напротив, се повеќе и повеќе се движите кон она што е главна окупација ваша и цел, партизација и криминализација во секој поглед на македонското општество. Благодарам.